Нова форумска сесија од проектот за управување со сливот на Брегалница во Чешиново-Облешево. Граѓаните одлучуваат за намената на швајцарските пари. Општините од Брегалничкиот регион имаат можност да аплицираат за мали инфраструктурни проекти за вода, како мали колекторски системи за отпадни води, мали пречистителни станици, рехабилитација на системите за водоснабдување и проекти за заштита на подземните води. На првата форумска сесија во Чешиново-Облешево беа изложени мислењата на локалната заедница. Значи, станува збор за еден инвестициски фонд од 60.000 швајцарски франци, од кои 50.000 ги дава Швајцарската агенција за развој и соработка, а 10.000 дава, значи, самата општина. И целта е општината да се консултира со граѓаните за кој приоритет сакаат да се вложат овие средства. Токму и затоа денеска сме тука, заедно со граѓаните на оваа општина, да се дискутира за тие проблеми. Во оваа фаза сѐ уште се прибираат идеи од граѓаните во општините опфатени со проектот, пред да се издвојат најдобрите од нив. На крајот од форумот излегува и листа на препораки кои што се предава на градоначалникот за да може да ги вклучи во своите идни планови и годишни планови и буџети на самата општина. Инаку, после оваа форумска сесија ќе следи развој на неколку проекти кои што ќе бидат предложени од граѓаните. И на почетокот на октомври, во првата недела на октомври, се планира уште еден форум, каде што граѓаните ќе бидат тие што ќе одлучат од неколкуте можни проекти кои што денеска ќе ги предложат, во кои да се вложат средствата. Значи, некаде почетокот на октомври ќе се знае за кој приоритет ќе бидат одлучни граѓаните да ги вложат средствата. Овие форуми што ги гледаме, што ги организираме, се организираат за помалите инфраструктурни проекти, значи донациите до 50.000 швајцарски франци за сите од општини. Втората фаза од малите инфраструктурни проекти, значи, ќе биде инвестиција на кофинансирање од страна на проектот на поголеми инфраструктурни проекти. Значи да се напомене тоа дека овдека ќе бидат, во оваа фаза ќе бидат финансирани само неколку проекти. Значи, нема сите од општините добијат средства за проекти, него општините ќе се натпреваруваат со идеи на проекти и на крај ќе се изберат само неколку и ќе се искофинансираат од нашиот проект. За сите кои сакаат да го следат проектот и да искажат сопствено мислење, на располагање имаат веб страницата bregalnica.mk.